Веќе шест години домот за стари лица во Штип е зграда која чека на доградба и згрижување на 100 пензионери од Штип и регионот. Иако потребата од вакви објекти во Штип и источниот регион е огромна, овој објект во кој досега се инвестирани над половина милион евра и понатаму е дом само за птици и животни. Зошто? При самата изградба на домот не е запазена основната проектна документација и техничка, бидејќи сите знаат, овие кои се од ова подрачје, дека тој објект претходно беше на објект на АРМ, а сите објекти на АРМ, согласно законот од поранешниот состав, не се внесени во катастарската евиденција, односно за нив нема валидна документација, бидејќи се објекти од посебен општествен интерес. Но за објектот во кој надеж за сместување и спокоен живот во третата доба гледаат голем број пензионери, изгледа времето сѐ уште не е дојдено. Ние како Министерство за труд и социјална политика правиме проекција за капитални инвестиции како во делот на детска заштита, така и во сферата на социјална заштита. При подготвувањето на годишната програма за проекти кои што треба да влезат за идната фискална година, за следната 2021 година, нема апликација поднесена од општина Штип, затоа што и директорката ме информираше дека постојат нерешени имотно-правни односи. За разлика од Штип, во динамична фаза на адаптација е домот за стари лица во Пробиштип. Дали пензионерите од овој град се со поголема среќа од штипските? Општина Пробиштип работи со одлична динамика на преадаптација на просторот во јужното крило во здравствениот дом Нада Михајлова, каде што напролет, се надевам, со оглед на оваа динамика ќе добиеме навистина еден дом за стари лица со капацитет од 55 наши, можност за наши сограѓани да бидат згрижени. Во овој момент се работи и на фаза за водовод и канализација, меѓутоа целосно столарија која што наследивме во самиот објект е веќе променета и фазата на зидарија е завршена, комплетирани се сите 28 вкупно соби. Во меѓувреме, бројот на пензионери кои имаат потреба од домско живеење постојано се зголемува. Во овој таква потреба во регионот имаат речиси 1500 лица. Од овие причини, притисокот за сместување во единствениот дом за стари лица во Берово е огромен, а тоа што во моментов таму се гради и трета ламела, состојбата многу нема да ја промени. Оттука, доградбата на штипскиот дом е повеќе од потребна, бидејќи сѐ поголем број стари лица последните години од својот живот не ги минуваат ниту достоинствено, ниту хумано.